Во дневникот на ТВМ ке гледате. Македонија слави 23 години независност. Во Охрид нема место за паника за ебола. Вредна донација од Милкус за социјално рангливите категории со граѓани, училиштата и градинките. Перец и Суботич победници на 28-миот меѓународен Охридски атлетски маратон. Охридските пензионери по четврти пат се вкупни победници на пензионерската олимпијада. Ова е само дел од она што го подготви информативната редакција за денес. Гледајте, не се враќаме по временската прогноза. Вкусно и здраво, Бако, ви донесува Метео на ТВМ. Денес во Охрид имавме умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Максималната дневна температура го достигна 25 степен Целзиусов. Влажноста на воздухот изнесуваше 1016 хектопаскали. Утре нестабилно со врнежи од дожд ќе биде во поголемиот дел од Европа. Најстуден европски главен град ќе биде Берлин со температура од 18 степени, а најтопол и покрај облачното време ќе биде Атина со температура до 32 степени. И на поголемиот дел од Балканот утре времето ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд и грамотевици. Претежно сончево ќе биде во поголемиот дел од Хрватска, Централна и Северна Србија и делови од Босна и Херцеговина. Дневните температури од 21-от до 28-от степен. Во Македонија во текот на утрешниот ден ќе имаме повеќе промени на времето. Во утринските часови ќе има појава на слаба магла. Предпладне ќе биде претежно сончево со локална облачност, а попладне нестабилно со врнежи од дожд и грамотевици. Утринските температури од 11 до 19 степени, а максималните дневни од 21 до 31 степен. Во Скопје утре ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд во попладневните часови. Утринската температура од 17 степени, а максималната дневна ќе достигне до 28 степени. Во Охрид во вторник ќе биде умерено облачно и нестабилно, а попладне со врнежи од дожд. Утринската температура од 14 степени, а максималната дневна до 26 степени. Сонцето ќе изгрее во 6 часот и 10 минути, а ќе зајде во 18 часот и 57 минути. Во наредните неколку денови во нашиот град не се очекуваат некои поголеми промени во временската прогноза, односно ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд. Дневната температура околу 26 степен Целзиусов. Благ пораст на температурата се очекува кон крајот на неделата. Гледавте Метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Парк Голден Бич. Спој на природната убавина и модерниот дизайн. Допир на луксус во доминантно бела боја покрај езерското синило. Прекрасна атмосфера, коктел, бар, базен со джакузи, слободен влез. Туристичкиот комплекс парк врши продажба на апартмани од 1750 евра за метар квадратен. Почувствувај го сонцето на златната плажа. Информации 1188. Бројот што ги знае сите други.
Добар ден, почитувани гледачи. Ова е првиот дневник на ТВМ. Македонија денеска одбележува 23 години од својата независност. На 8 септември 1991 година, на референдум, македонските граѓани се изјаснија за самостојна и суверена држава. Македонија денеска одбележува 23 години од спроведување на референдумот на кој македонските граѓани на 8 септември 1991 година се изјаснија за самостојна и суверена држава. Повеќе од 75% од граѓаните со право на глас излегоа на гласачките места, а над 92% гласаа за независна Македонија. На референдумот му предходеше декларација за независност, што првиот повеќепартиски македонски парламент ја усвои на 25. јануари 1991 година. Државноста на Македонија прва ја призна Република Бугарија, потоа следуваа Турција, Словенија, Хрватска, Русија, Босна и Херцеговина. Во изминатите 23 години самостојно живеење, македонската држава мина низ низа проблеми и тешкотии. Трицифрената инфлација на почетокот на 90-тите години, грчкото ембарго, косовската бегалска криза и конфликтот во 2001 година беа вистински предизвици и закани за младата македонска држава, што го забавија нејзиниот пат кон остварување на стратегиските цели за цврстување на демократијата, економски развој и интеграција во евроатлантските структури. Во пресрет на годишнината од независноста, синоќа се одржа свечена академија на која присуствуваше државниот врв, пратеници и министри од првиот состав на собранието и владата, дипломатскиот кор во Македонија и други истакнати личности. Денот на независноста на Македонија денеска беше одбележан со повеќе манифестации низ државата, како и со неколку настани во светот, организирани од македонските дипломатско-конзуларни представништва. Во Охрид денот на независноста одбележан со традиционалниот меѓународен атлетски маратон. Старонови победници Лајош Берец од Унгарија и србинката Ана Суботич, која е рекордерка на патеката во женска конкуренција. Организаторите задоволни од тоа како протече 28-то издание на маратонот, но разочарани од слабата финансиска поддршка. 28-миот Охридски атлетски маратон доби старонови победници. Втора година со ред, исклучително тешката патека од Свети Наум до градскиот парк во Охрид, прв ја истрча унгарецот Лајош Берец, кој доминираше и на претходното издание на маратонот. Во женска конкуренција пак, на тронот се искачи рекордерката на патеката, србинката Ана Суботич. А тоа беше неулешат. Беше навистина добра трка за мене. Времето беше малку топло при крајот на трката, но се чувствував добро. Тренирав многу преку летото, па имав надеж дека ќе истрчам добро време. Двајцата маратонци од Србија беа навистина добри, но ги победив и имав добро време на крајот. Овде дојдов со само еден посериозен тренинг, со оглед на тоа дека за месец дена има маратон. Најверојатно ќе трчам во Загреб, така денес овде имаше навистина добро време. Мислев дека ќе врне и времето ќе е неповолно, но беше супер. Јас навистина сакам да трчам овде во Охрид. Ми се допаѓа патеката, доста е напорна и тешка, но сакам такви патеки. И ете, не го соборив рекордот која сама го поставив, но задоволна сум во денешниот учинок. Данас, ето, како што сам рекла, иша сам тај тренинг. Организаторите задоволни од тоа како протече 28-то издание на Охридскиот атлетски маратон. А пред се од бројноста на учесниците, која изнесуваше околу 80 на маратонци, но во исто време и разочарани од слабата финансиска поддршка. Годинава имавме од обштината 650 евра и дел некој рекламен материјал имавме поддршка. Тоа е, стварно, мислам, до сега најмалку во изминативе години. А од државата немавме ништо. Имавме, да го спомнам, господинот Живко Стојчевски, пред малку ми се јави од Австралија, кој е воедно и најтрофеен маратонец на овој првите 5 години победувал со ред. Тој 1000 евра донираше и со тој награден фонд ние се решивме и на негова иницијатива така она да го правиме маратонот годинава она. Иначе, колку е?
Инако, Охридскиот маратон за прв пат е организиран во 1976 година и се организираше 18 години без прекин се до 1993 година. Поради големата заинтересираност, после првото одржување на маратонот од Обштински и Републички, прерасна и во меѓународен атлетски маратон. Од 1993 година следи едно деценијска пауза за во наредните години повторно да биде успешно организиран. Маратонот важи за еден од најтешките маратони и се трча долж крај брежјето на Охридското езеро од Свети Наум до Охрид, со многу на горнини и на долнини, со вкупна должина од 30 километри. Денот на независноста, 8 септември, е одбележан и од Сојузот на борци и поддржувачи на делото од Охрид и Дебарца. Денес во Паркот на Револуцијата, делегација на Обштинскиот одбор на Сојузот на борци од Народно-ослободителната војна на Македонија од 1941 до 1945 и на граѓаните продолжувачи во Обштините Охрид и Дебрца, заедно со раководството на Охридскиот огранок на Коалицијата Гром, положија свежо цвеќе и се поклонија пред спомен обележието на борците кои ги дадоа своите животи за слободна Македонија. Воедно, тие денес се одбележа и 70 годишнината од формирањето на 6-та македонска народно-ослободителна ударна бригада. Во Охрид нема место за паника за болеста ебола. Нигерискиот студент е испратен на инфективната клиника во Скопје со покачена температура заради превентива. Тоа го налагаат правилата на Светската здравствена организација со здравствениот надзор на сите патници кои доаѓаат од земјите каде што е регистрирано ова вирусно заболување, информираат од Охридскиот центар за јавно здравје. Место за паника со вирусното заболување ебола во Охрид нема, порачуваат од Центарот за здравно здравје Охрид. Студентот од Нигерија, кој вчера е испратен на инфективната клиника во Скопје, е заради превентива, појаснува епидемиологот доктор Јованка Стурлакова-Коровешовска. Студентот е испратен на клиника заради моментално покачување на температурата, значи четвртиот ден од пратот во Република Македонија му се покачи температурата. А додека пак едниот студент, тој си продолжиме понатаму да го следиме. Ево денеска Савајлево пак му измери температура, температурата е нормална, нема покачена температура, така да нема место за паника. Нема потреба како што и многу медиуми објавија дека има толку болни. Нема болни. Секој оној кој што дошол од земја каде што е има ебола, тој е, се става под разен надзор. Ама средствениот надзор не значи дека лицето е болно. Заради, како превентивна мерка, треба да се спроведе средствениот надзор за овие лица. Во студентскиот дом Никола Карев се сместени тројца студенти од Нигерија кои студираат на Универзитетот за информатичка технологија Свети Апостол Павле. Двајца од нив за време на летниот распуст отпатувале дома за Нигерија. По враќањето во државата според Светската здравствена организација, доктор Стурлакова Коровешовска вели дека мора врзнив да се врши здравствен надзор. За сите овие патници кои што патуваат каде што постојат болести кои што можат да бидат ризични за нашата земја, обавезно се врши овој здравствен надзор. Со здравствениот надзор не им е ограничено движењето, но се подложни на клиничко и лабораториско испитување. Здравствениот надзор за еболата е 21 ден колку и што трае инкубацијата на болеста. Светската здравствена организација го има регистрирано вирусот во земјите од Западна Африка, Либерија, Сиера Леоне, Гвинеја, Нигерија, Демократска република Конго и Сенегал. Милкус, компанијата за производство на печки на пелети и огревно дрво, се вклучи во проектот Топол дом. За ранливата категорија со граѓани, за градинките и за подрачните училишта донираа печки на пелети и на дрва. Од Центарот за социјални работи и од локалната самоуправа се надеваат дека примерот на оваа обштествено одговорна компанија ќе го следат и останатите бизнисмени од градов. Милкус, компанијата за производство на печки на пелети и огромно дрво, е првата компанија која позитивно одговори на повикот на проектот Топол дом. Центарот за социјални работи побара пред еден месец покрај поединци во овој проект да се вклучи бизнис заедницата. Во рамките на нашите можности излеговме во пресред, донираме 10 печки на дрва, од кои што 5 ќе бидат за социјално ранливите категории на граѓани и 5 за училиштата во Општина Охрид и Општина Дебрца.
и донираме исто и две печки на пелет за градинките во Обштина Охрид и со заедно со пелетите. Повикот до бизнис заедницата да се вклучи во акцијата Топол дом беше упатен пред еден месец, кажа директорот на Центарот за социјални работи Екрем Кајлоши. Собственикот на фирмата Милкус Мише Кузмановски е првиот кој засега се одзвал и се вклучил во акцијата. Од Центарот апелираа до сите бизнисмени желбата за помош да ја реализираат на дело. За наша среќа, наидовме на топол прием од страна на господинот Мише Кузмановски, собственик на фирмата Милкус, кој одговори со повик да донира на 10 камини за лица со вклучени во системот за социјална заштита, а кои што се вклучени, кои што поднесува барање дека имаат потреба од такво нешто. Ова е еден пример на обществено одговорна компанија која во иднина се надеваме ке стане традиција и ке потикне многумина од бизнис заедницата да помогнат онаму каде што е тоа најпотребно, каже и председателката на Советот на Обштина Охрид Гордана Конјановска. Ова е една исклучителна прилика во која што покажуваме како заедницата во повеќе нивои може координирано да функционира и крајниот резултат да биде една ваква благородна акција како што е донирање во случајов на грени тела, како на лица со посебни потреби, така и на обштествени институции, во случајов тоа се институции од областа на образованието. Од компанијата Милкус, Центарот за социјални работи и од локалната самоуправа се надеваа дека на повикот на акцијата Топол дом ќе се приклучат и други обштествено одговорни компании од градов. Пензионерите од Охрид и Дебарца по четврти пат се вкупни победници на пензионерската олимпијада. Во огромна конкуренција од околу 400 пензионери од целата држава, тие освоија 5 златни и 3 сребрени медалји. Велат дека се горди на својот успех и дека овој резултат вреди да се чуе во јавноста. Пензионерите од Охрид и Дебарца се вкупни победници на пензионерската олимпијада. По четврти пат, нашите пензионери се освојувачи на преодниот пехар за севкупен победник на игрите, а веќе се собственици и на еден траен пехар кој го добија за нивното трето последователно прво место на претходните настапи. Тие велат дека со постигнатите резултати, на најубав можен начин на своите сограѓани и сите граѓани на Републикава го честитаат Денот на независноста 8 септември. На 19-тите републички спортски надпревари, нашите пензионери учествуваа со 23 представници, а се надпреваруваа со пензионери од 46 пензионерски здруженија или вкупна бројка од околу 400 пензионери од целата држава. Првото место го освоивме со 99 бода или за 30 бода повеќе од второ пласираниот после нас, а тоа беше екипата на Куманова. Тоа значи дека убедлива победа и нема ама никакви замерки во однос на победата. И навистина тоа значи дека сме многу силни во оваа конкуренција. Тоа покажуваме веќе четврти пат, едно по друго, што е за едно одбележување високо и неповторливо се надевам. Така да се надеваме в година, ако смогнеме сили и така што сме сега, може да се повтори пат повторно успехот, односно пети пат. Председателот на Сдруженијето Ѓорги Трпчевски вели дека резултатот кој тие го постигнуваат навистина заслужува внимание и смета дека јавноста треба да биде запознаена со напорите и заложбите кои тие ги прават како категорија на граѓани за афирмација на градот. Тоа е навистина за почит. Зато, еве, преку ова замолуваме да најде за сходно и локалната самоуправа преку градоначалникот да не прими на еден не насредба да ги прими овие спортистиве кои што навистина заслужуваат ова популација, навистина се радуваат кога ќе го ставит во овие години одминати медал да ставит, така се распоредени медали бе златни, сребрени, бронзени, тоа е солзи носат радосници кога во нивакви ситуации постигнале резултат. На едно високо ниво, значи негде на 400 пензионери во Републикава кои што од секаде се собирале по овие спортски, 11 спортски дисциплини, избираат најдобри.
Инаку, Сдруженијето на пензионери од Охрид и Дебрца на игрите кои се одржаа во Тетово учество зедоа со 23 надпреварувачи и се закитија со 5 златни и 3 сребрени медали, а освоија и 2 четврти, 2 седми и 1 осмо место, со што станаа севкупни победници на игрите четврти пат со ред. Тие се надпреваруваа во повеќе дисциплини, меѓу кои трчање на 60 и 80 метри, скок од место, тробој, табла. Македонија промовирана на официјалната Facebook страница на светската волонтерска акција «Часот на планетата Земја», пренесува Макфакс. Во текстот се вели дека желбата на Македонија за да се направи промена на нашата планета е голема, а во продолжение е напишано дека голем број познати личности од Македонија и регионот се вклучија во акцијата и ги исклучија своите светилки, што придонесе градот Скопје да ја награди оваа акција со титулата «Најдобра еколошка акција за 2014 година». Освен текстот, беа објавени и 6 фотографии од исклучените локации во Скопје и Охрид, кои се споделени со целиот свет, односно со 950.000 фанови кои оваа организација ги има на својата Facebook страница. Часот на планетата Земја представува акција која има за цел преку символично исклучување на осветлувањето во период од 1 час да испрати силна порака за спас на планетата Земја од климатските промени. Светот денеска. Еве што издвоивме денеска како најактуелно во светот. Во Бугарија денес е ден на жалост поради трите лица кои го загубија животот во поплавите што деновиве ја зафатија земјата. Поплавени се повеќе од 70 населени места. Во Бургас, Стара Загора и Хасково е прогласена вонредна состојба. Евакуирани се повеќе од 100 лица кои биле превезувани со хеликоптери. Материјалната штета допрва ќе се проценува, информираат од кризниот штаб. Ова е трета голема поплава оваа година во Бугарија. Најголеми последици годинава имаше од поплавите во мај, кога беше поплавен Црноморскиот регион, а загинаа 12 луѓе. Македонската влада одлучи да и понуди помош на Република Бугарија, а ќе биде дефинирана на наредната седница на владата. И во Босна и Херцеговина денес е прогласен ден на жалост поради загинувањето на петмината рудари во зеничкиот рудник за јаглен. Синоќа спасувачките екипи го извлекле телото и на последниот од загинатите рудари. Окното на рудникот Распоточие се урна во петокот послабиот земјотрес што го погоди ова подрачје. Под земја на длабочина од 800 метри останаа заробени 34 рудари, од кои 29 екипите успеаа да ги извлечат живи. Во случај на Русија да и биде наметнат уште еден пакет санкции во областа на енергетиката или финансискиот сектор, Москва ќе биде принудена да одговори асиметрично, на пример со рестрикции на летовите на странските компании над руската територија, изјавил рускиот премиер Медведев. Тој навел дека промената на маршрутите на летовите може да доведе до банкрот на голем број авиокомпании, кои и онака се на работ на обстанокот, пренесува Ројтерс. Медведев истакнал дека санкциите се меч со две острици и по правило не носат позитивни резултати. Повеќето политичари го знаат тоа, но сепак желбата да се користи сила во меѓународните односи е голема. Се надевам дека тоа не е тоа кон што тежнеат нашите партнери и дека нема умоболни меѓу донесувачите на политичките одлуки, кажал Медведев. Индиската и пакистанската војска се вклучени во спасувањето на жителите поради поплавите кои го погодија регионот Кашмир. Најмалку 320 лица загинаа во поплавите, а илјадници останаа без своите домови. Индискиот регион се соочува со најголемите поплави во изминатите 50 години од обилните врнежи од дожд. Пакистанските власти пак соопштија дека околу 500 села во земјата се поплавени. Лидерите на Пакистан и Индија се согласија меѓусебно да си помогнат во справувањето со поплавите во двете земји. Тука е крајот на првиот дневник. Останете со нашата програма. Од мене пријатно.